Повеќе од еден месец тетовци на интернет можат да гласаат за проекти кои би требало да добијат приоритет во градот. Станува збор за веб апликација Моја општина, која е имплементирана од UNDP. Од понудените 12 опции, граѓаните може да изберат три кои ги сметаат за приоритетни. Тетовци не се запознаени со оваа веб апликација, но сметаат дека на градот му недостасуваат многу работи, меѓу кои подобрување на хигиената и повеќе паркови за забава на најмладите. Чистотава само да се засреди градов малку. Друго. Прво тоа, па друго сѐ после. Многу му фали, сѐ што му фали. Треба, значи, да се средат паркинзи, треба да се средат места за забава, за деца, спортски центар. Многу му фали. Ау, многу треба да се работи. Па мислам дека повеќе работи. На веб апликацијата најголем број гласови има добиено проектот за дислокација на дивите депонии. Потоа следува подобрувањето на претприемништвото и подобрување на здравствено-едукативните услуги. Понудената идеја со најголем број гласови ќе биде имплементирана во форма на проект поддржан и реализиран од UNDP. Тие оваа апликација ја спроведоа првично во четири општини во Македонија во соработка со Министерството за труд и социјална политика. А целта е да се видат ставовите на граѓаните, кои се трите најпотребни приоритети кои недостасуваат во нивните градови.